Бајрам во Берово. На една маса ги седна муслиманите и христијаните. По повод најголемиот муслимански празник, Рамазан Бајрам, беше организирана бајрамска вечера. Рамазан Бајрам или било кој друг празник не се слави сам и затоа ние ја искористивме оваа прилика да ги поканиме нашите сограѓани, без разлика од која религија или нација, сите заедно да го прославиме овој празник. Намерата на бајрамската вечера беше да се покаже заедништвото и взаемната почит, на кои големи празници секогаш потсетуваат. Poruka je da svi budemo, da živimo zajedno sa srećom i sa radom. Целта е сите да живееме заедно во среќа и радост, да го славиме Бог и да ги почитуваме луѓето. Треба да volimo njegovo stvorenje, to znači čovječanstvo. Соживотот е една од основните вредности на кои се гради развојот на малешевијата. И за во иднина соживотот да допринесе да ја градиме општината за подобри услови за живеење за сите граѓани. Мултиетничката интеграција, мултиетничкиот соживот е многу важен за нас како општина и ние имаме еден, од секогаш сме биле пример за меѓуетнички соживот. Најдобар пример за тоа е селото Црник, каде заедно со генерации наназад живеат Македонци, Турци и Роми. Јас слободно можам да кажам дека сме добар пример каде што постои соживот и каде што граѓаните живеат во една убава хармонија, имаат еден хармоничен живот. Бајрамската вечера во Берово се организира за прв пат, со тенденција ова да стане традиција.